Полниот врабец. Есента насекаде растури жолти лисја. Сланата го попари и последното зеленило. Немирен ветер се растрча низ голите гранки на дрвјата. На старата круша во дворот стоеше врабецот Џипџанко. Се тресеше од студ. Беше болен. Кон крајот на летото некое дете го истегна ластикот и го погоди во крилото. Кутриот, што туку полета од гнездото, зар мораше да биде толку несреќен? Сега стоеше на гранка од дрвото, напуштен, сам и толку тажен. И се лутеше на есента. Мислеше дека таа е најлоша. „Зошто плачеш, Џипџанко?“ го праша нечиј скриен глас. „Есента е многу лоша, ми го открадна сонцето. Нема каде да се скријам, а толку сум болен“, се пожали тој. „Есента не е лоша, туку ти си ја дочекал неподготвен“, му се јави истиот глас. „Никаде нема храна, ми студи, ме тресе, крилото сѐ уште не ми е заздравено. Што да правам?“ „Скри се во плевната, таму е топло и има храна. Ти си болен и до пролет не излегувај“, го посоветува гласот. „Навистина?“, се израдува Џипџанко. „Таму има храна, требаше порано да се сетам, туку чиј е тој глас што ми направи толку голема добрина?“, сакаше да дознае врабецот. Но гласот за миг исчезна. Тој никогаш не дозна дека тоа есента го советуваше да побара спас во плевната. И така здрав и жив ја дочека пролетта.